Политичкото учество на лицата со попреченост е клучно во реализирање на нивните права. Тоа го наложува и Конвенцијата на Обединетите нации која ратификуваше земјава. Собранието ја потпиша Декларацијата за заштита и унапредување на правата и учество на лицата со попреченост во политичкиот живот. Од 2003 година до сега ИППГ се менуваше во својот состав во зависност од изборите, но никогаш по својата суштина. Методите и активностите се надградуваа, а целта сепак остана иста. Целосно вклучување на лицата со хендикеп во општеството. Зашто сме сведоци и денеска со одбележувањето на носењето на декларацијата за политичко учество на граѓаните со попреченост. Во редовите на политичките партии нема ниту еден пратеник или советник со попреченост, па така донесените одлуки ги исклучуваат овие луѓе од сите процеси во општеството, вели пратеничката Шахпаска. Собранието ја истакнува и потребата на политичките партии да ги вклучат лицата со попреченост во своите редови, во нивните тела и органи, да ги предлагаат на кандидатските листа за советници, пратеници, министри, затоа што тој начин најдобро ќе ги адресираат потребите на граѓаните и заедницата од која што доаѓаат. Со декларацијата за правото на политичко учество на граѓаните со попреченост овозможуваме поголемо учество и вклучување на лица со попреченост во поширокото општество и во донесувањето одлуки што ќе влијат врз нив, поттикнувајќи ги да бидат поактивни во сопствениот живот. Се проценува дека во земјава 270.000 гласачи се лица со посебни потреби. Поради необезбеден пристап не се во можност да го остварат правото на глас. Собранието ги поддржува мерките за надминување на секојдневните бариери. Со овозможување на сите правни, физички, информативни, инфраструктурни, секакви услови да тие бидат рамноправни учесници и активни чинители во донесувањето и спроведувањето на сите обштествени процеси и одлуки, кои се составен дел на државното управување и градење на вистинско демократско општество. Според светската статистика, 15% од населението се лица со попреченост.